најнискиот износ на пензија, бидејќи овој износ го користи голема бројка на корисници на пензија и тука исто така Сојузот даде свои предлози и тоа обработени неколку варијанти, дури и со финансиски ефекти, што би значело тоа зголемување, а што би предизвикало, дали би било тоа некое нереално доближување на пензиите, што од друга страна па ќе предизвика потреба од повеќе финансиски средства, исто така ќе предизвика и евазија од плаќање на придонесот. Сите тие предлози наши се дадени до на властите и тие, овај, верувам дека може да се користат и во иднина, но она што е основно, дека да, ние ја држиме тезата дека треба да се, овај, зголемат, овај, најниските пензии, но тоа зголемување, тоа подигнување на нивото на најниските пензии, сепак треба да биде на едно разумно ниво и секој предлог кога го давате треба да размислите дали тој воопшто е остварлив или е само предлог заради предлог, туку дали тој е остварлив и дали тој е соодветен и одговара на поставеноста на нашиот пензиски систем.